За само 5 години големите прослави на неголемите национални празници станаа минато. Повторно рече се без никаква еуфорија, како што рече се секогаш случај. Од 2017-та наваму, сега се слави 11 октомври, кога во Прилепе Куманово пред 81 година пукнале првите пушки против фашистичкиот окупатор. Сепак прославите на празниците како овој последниве години, за жал изгледат и повеќе од сиромашни. Повеќе не можеме да ги замислиме оние сцени од пред 11 години на 8 септември, кога се собра 10.000 граѓани го преполнија плоштарот Македонија да прослава 20 години независност на државата. Вака беа прославени првите две децени од денот кога македонските граѓани, речиси 100%, кажаа да за суверена, независна и самостојна Македонија. Голема и славеничка атмосфера беше и на 8 септември 1991 година, на истото место како и 20 години подоцна, на плоштадот во центарот на Скопје. Да ви честитам, слободна, суверена и самостојна Македонија! Голема прослава немаше за првата деценија од независноста, очекувано бидејќи во тие моменти Македонија беше во внатрешен воен конфликт, но за разлика од вечерта по референдумот во 91-та и јубилејните 20 години независноста, 30 беа прославени и повеќе од скромно. Со точно избројани столчиња специјални покани на прославата најголем број од луѓето беа политичарите или блиските до нив, како и представници на медиумите. Главно нова прослава беше маршот на рударите, представници на Црвениот крст, медицинските работници, земјоделците, пожарникарите, полицајците и армијата на Македонија. Та мина без голема прослава, зашто секако оправдување може да биде екот на ковид пандемијата таа година, но зашто така беше и во 2019-та, кога прославата беше и повеќе од скромна. Оваа година, кога и официјално сите рестрикции од пандемијата ги снема, повторно немаше голема прослава, наместо препаун плоштад, можевме да видиме многу помалку луѓе собрани на многу помалиот простор во паркот Ибни Пајко. Во минатото со многу поголема еуфорија се прославуваше 2 август, празникот Илинден. За разлика од овие слики, оваа година за Илинден граѓаните далеко од функционерите, затворени за дограда, во многу помал број беа во Крушево. Сепак и оваа влада знае да направи голема прослава, тоа беше случај оваа година, а главен организатор беше Артан Груби и неговото Министерство за политички систем. Организираа забава по повод две децении од подписот на рамковниот договор, прослава на која беше свиркан македонскиот јазик во моментите кога спикерката на настанот прозборе на македонски. Се поставува прашањето дали кај властеа нема желбата за поголеми прослави или пак таа е падната кај самите граѓани, со оглед на тоа што Македонија последниве 5 години доби ново име, но и според многумина целосна капитулирачка политика во однос со соседите, пред се последниот период во спорот со Бугарија. Она што е плюс проблематично е што владата во многу случаи досега во паролите за прославите на неголемите празници многу често ги заборава зборовите Македонија, македонци и македонско. Така е и оваа година кога мотото е секогаш на правилната страна, без зборовите Македонија, македонци и македонско мина и 2 август, тогаш паролата беше нашата сила за еднината, како и 8 септември кога мотото беше обединети во слободата.